Патната инфраструктура останува важен приоритет во програмата «Проверено» на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија како важен крвоток за потикнување на економскиот развој, туризмот и заживување на селата. 8 милиони евра се предвидени за рехабилитација на патот Битола-Ресен-Буково. Во рамките на проектот за развој на Националниот парк Пелистер е предвидено преширување на постојниот коловоз на патот од селото Магарево до хотелот Молика. Изградба на локални патишта во селата Драгош-Буково, Горно-Ореово, патот кон Лавци и локална инфраструктура во село Крстоар.